Вести од Вселената, поточно од Србија. Како што е добро познато, српска Нова година доаѓа малку подоцна од Нова година, но сега првпат може да се одреди која година е точно во Србија. Имено во Србија е сега 2014 година. Како што известува нашиот дописник од Србија, Сребра Гинова Екстасиќ, кај нашиот северен сосед сега влегува во полнек наградната игра „Узми рачун и победи“, која во остатокот од светот се случуваше пред 4 години и се викаше „Со фискална во рака до награда без мака“. Стручњаците предвидуваат дека Србија може да ги надокнади тие неколку години само ако го примени македонското сценарио. Како и да е, им посакуваме многу среќа на сите учесници во наградната игра и на граѓаните на Србија кои ги очекуваат тешки 2015, 2016 и 2017 година. Само што ни пристигна демант на веста од Белград кој гласи: „Најостро осуђујемо иредентистичке тезе Македоније да се Србија налази у 2014 години. Имено Србија се налази у 2008 години, а најдобар доказ за тоа је конкурс српске владе за избор парола за треће дете, на кој иначе победили су „Рађај, не одгађај“ и „Љубав и беба, прво што нам треба“. Свако тенденциозно ношење Србије годинама напред је контрпродуктивно за добре односе наших двију земаља, каже се у приопћењу из Београда.